Zdravo svi, dobrodošli u moj novi raniji dan kako se zove Minecraft. Kako što vidite, čekaj. Gledajte što sam napravio malce. Ne pa je dole, malce gluposti, gledaj, što ovo avion. Tako brče toliko blisko ima helikopter. I znaš, znate što napravih? Ova kuća, ama to nema vrska. I ovo ga napravih. Znači, vidite samo deka vode. Zašto si odam peški? Pa možda mi s ovo. Nije to interesno s ovo, sve na primjer te ležave kako se gori, tuga zastane još. I teti, nije ovo tako da. Ali, samo ušte jednoška, ovaj skin uvek nema da sminuva, mi nema da i uvijek je pokažu. Znači, te su koji je. Skin su jedna krava. I da. I dobro. Ajde, samo se vrnem. Ike, pokažem što imamo kuketa. To ne upravištavu. I ne znam, nekoj pat moram, možda ga snimam sobra. So ljubče. To je brat mi, ako ne ste go znajali. I da. I ovo tuka napravi. I... Те ме кукито. Те го јава тука. Пишете у коментари шо ово значи, ја појма нејам шо значи, ама стварно појма нејам. И много скрижнио са веки, кажете често. Ја викам тука. Ама, не ја стараме да јадеме, зашто не? Чеки. Мож да не се слуша, ама мож да не се слуша, ало тоја сам го думал. Ако не се слушало, ето га е упропасено видеото. Ама добро. Ќе пробам да не забравувам да правам така со видеото. И те видите тога што направи тоа. И вопше за коментари шо е. Право ово, ти појма не имам и тоа шо е. Значи, стварно не знам. Те ставих и друга ограда за тоа за шо да не. Да, зашо да не? Значи, бев направил те тука те чисто малци не работи. Еде, само паѓам тука долу. И после си викам зашо да не опрошизрам. Да ставам некој работи и те. Не изгледа баш глупаво, ама за вас, ако ви е глупаво. Значи, у овај портал можеме да глегнеме у некоја епизода, ама ја појма не знам. Може да трета, не, не знам. Некаде да помина три епизоди или две. Или ова да помине, па може друг ден да снимаме обошко. С ово претало, ама може само, може викам. А може и не, да, и, а може да не снимам. Е, зашо сам... Ай, странно ли па тръгам? Значи... Пишете у коментари дали да идем у ово. И некој мој другар ми кажа дека играм креативе, што се вика Лукас, а ја не играм креативе. И ако гледа дека брзо ми руша ово, тоа ути ми е сина најдобрите, а пикак со те. На земја ми руша така, а на ово те. Па не ми руша отпрва, гледате? Дека не ми руша отпрва. 100% гледате, 100%, 100%, лайк, 100%, 100% гледате. Вино на ме. Ај сега ние да приспиеме, затоа шо да не умреме, да не издец. И... И, да, мислам дека кажав да пишете у коментари шо е и ово плюс. Ти појма ни, а? Ако не сам кажал, добро. Ако сам кажал, по-добро. А важно па кажа. И да. Тука, на ово бев овака направил, не ли ово тука те стоеше. Ја направив, јоште те до тука мердивен.
И то обидуваше те овака, например, да се иде до там, ама после на враќањето не ќеше да иде на тамок. Ако ме разберете, шо да добро, ако не, не. И да. Чува, куќа, веќе... Не ми е толкова баш и бави за тоа напринува. Значи, ово го стави горе, телото е тука тешла, ако гледате. Тешла ще го помрна, в стопа сам гледате, нещо ќе унови. Да, ако се питате да ще го стави горе. Стави го, оцени тога и беше тука. И ја ово го направих овака. И тоа се направиш. И после, натискам на тоа, нека се надо треба. Ово да го надам, например, те, ова кажа се да идат подзади, да се споя с ово. И тоа да се споя, и за тоа ги ставив на друго место. Пишете и шо ово и ово, не знам. Те, ова те тука те шо не. Те. Ова, тоа нещо не е добро. Много клечо, не пойма за шо, ама. Добро. Да спорим. Айде, тан-тра-дан, много ми сникат видео. И ако се имат видео, тога ми не вика се имат видео. Не снимат, покажат ми ги видеат. Добре, точно да не... Трябва после да го рушам. Айде да си ставам отчесто. Пишете в коментари, ако сакате да снимам, не знам, некак я наместам камерата, да снимам Apex, от тия сезона 3 на нея. Я наместам некако камерата, ама нема да се гледа така, како шо се гледа сите, затова шо знаете. Ти не знам. И браво за мен. Ха-ха. Как съм? Да, или найс. Ама нема връзка. Чеки. Чеки. Абе, дай ми го тоа сигурно. Ако се питате, ово дека съм го направил прелесно, ама прелесно, ако се питате. Не е прелесно, знаете защо? Знаете защо? Оти, а на Майнкрафт, знаеш колко правих? 1-2 сата, сигурно го правих. Ва, шо? Люпче ме вика. Добро, не икам. Не икам. И да. Ако сакате и в некоја епизода, мако се раздалечеме, окуките диреме, те тамо, ка некаде, кај убави дрва, пишете доли в коментари. Не, напишете, знаеш какво? Хештег. И ми пиша некој. И ми пиша некој. Ја викам хештег Кири да ми пише еден. А, добро. Ај сега ние да си се... Не, јадеме Apple there. But no problem. Саф. Сега бъд така, ако го правите, не ли така, ако се тръгва от линията, вие го само скрешете и после па го ставите. После па го ставите. Ставете, а не ставите. Шо правам, я не знам. Всеки му кажа малко гурето. И така нищо не прави. Само ке ми избега. Шо е то там? Ей, хакерско гуде, what's up, хакерско гуде? Ай, ке първам тази стрела горе. Оти, знаете. Пум. 50-50. Или ако сакате и Fortnite да снимам плюс, ако сакате и Fortnite забрави да кажа, пишете доле у коментари хештаг Fortnite. Да. Добро. И тоа бил тоа за овој видео, ако се добре наставите лайк и субскрайб и... Чао!